Почитуван премиер на Владата на Република Северна Македонија, почитуван министер за транспорт и врски, почитуван градоначалник на општина Бутел, преку проектите на Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој, програмата за рурален развој, навистина вие гледаме овде во општина Бутел што значи сигурна и безбедна сообраќајница која што ја користат над 5000 луѓе, а тоа е, значи, патот кој што ги поврзува Бутел со село Љуботен и околните населени места, со што се овозможи и економски развој на оваа локална средина, така да на тој начин младите ќе се потрудиме да ни останат овде во државата. Преку програмата за рурален развој, ние како влада поддржуваме повеќе од 200 проекти низ цела држава, со висина од 38 милиони евра, а токму тие проекти се она што владата сака да го направи, парите да се враќаат кај граѓаните, а со тоа да се обезбеди и равномерен регионален развој. Бутел, како општина, навистина пример како треба овие проекти брзо да се реализираат и да се стават во функција на граѓаните. Благодарам.